представници на медиумите. СДСМ уште пред 2 недели најдобронамерно предупреди дека сите потези на владата во надворешната политика укажуваат дека во Македонија се реализира смислена анти-НАТО и анти-ЕУ кампања, чиј главен спонзор се радикалните структури во ВМРО-ДПМН. Тогаш го повикавме премиерот заради националните интереси јавно да се огради од анти-НАТО ставовите на новиот амбасадор на Република Македонија во НАТО, господинот Мартин Треневски. Тој тогаш вети дека јавноста ќе добие објаснување лично од според него погрешно разбраниот Треневски. Но наместо тоа, Мартин Треневски вчера само ги потврди своите скандалозни анти-НАТО тези и повторно покажа елементарно непознавање за принципите на кои функционира алијансата. Тој објаснува дека работи за нешто за кои најголемите лаици знаат дека е невозможно и неостварливо. Господине Груевски, после вчерашното повторување на анти-НАТО тезите, за да покажете дека не сакате преку вашето ново скандалозно кадровско решение за амбасадор во најмоќната војно-политичка структура, да официализирате вашата анти-НАТО и анти-ЕУ политика, немате друг избор, морате да го повлечете веднаш амбасадорот Мартин Треневски. И тоа најмалку од следниве 3 причини. Прво, од неговите изјави се гледа дека неговото анти-НАТО расположение и се работи за лице кое многу пати претходно ги соопштило неговите ставови во врска со НАТО и ЕУ интеграциите на Република Македонија. Второ, според неговите изјави, можеме да заклучиме дека тој воопшто не знае каква е неговата функција и до каде му се допуштени неговите ингеренции како амбасадор, дека нема ни основни познавања за функционирањето на алијансата, а камоли за незините институции и организација. И трето, со неговото поставување праќате јасна порака до нашите сојузници и стратешки партнери. Пораката е веќе добиена и на тоа вчера реагираше американскиот Стейт Департмент. Ова е прва влада на Република Македонија која сериозно скршнува од патот трасиран кон НАТО и волјата на огромното множество на граѓани на Македонија за интеграција на оваа држава во НАТО и во ЕУ. Почитувани премиерот Груевски еден ден ќе си замине. Најверојатно многу скоро. На негово место ќе дојде нов премиер, ќе дојде нова влада. За доброто на сите, за доброто идентитета на оваа држава, најдобронамерно го повикуваме веднаш да го повлече Мартин Треневски, дури е време. Со поставувањето на овој амбасадор не само што не навредивте нас како граѓани, туку покажувате дека сте отворено против за членување на Македонија во НАТО и во ЕУ. Благодарам, поведете прашања евентуални. Па видите, ние уште пред недела дена, како СДСМ, предупредивме не само за скандалозниот учебник по општество, туку рековме дека има и нов хаос во учебникарството, бидејќи други, според нашите сознанија, учебници ќе имаат вакви проблеми. Јас можам да ја поздравам таа одлука за ревизија, но сега да ја подстам дека сме 21. август, дека за тоа веќе е многу доцна, дека ќе се потрошат огромни пари за таа ревизија и најверојатно учениците нема да стигнат на време. Ние тоа го кажаме нашето мислење, мислиме дека тоа што треба да се ревидира е министерот Тодоров лично, дека треба да се замени, да се поднесе оставка на негово место, да дојде некој друг поквалитетен министер. Имате ли информации од структурите на НАТО по однос на господинот Мартин Треневски? И поголема информација и поголема, би рекол, скандал во негативен смисла за Македонија е вчерашниот извештај што дојде од американската амбасада од Стейт Департмент. Таму, ако го читате дипломатскиот речник, многу јасно се кажува дека се бара од Македонија на некој начин да се огради од овие анти-НАТО ставови, но тоа не е директно адреса кон Мартин Треневски, туку е адресирано до владата и денеска безброј премиерот Груевски. Благодарам.